драги сограѓани, денешниот голем празник ги сплотува човеколјубието и вербата во Божите дела. Таа верба ни дава сила во тешките моменти и ни дава радост во убавите моменти кога имаме со кого да ги споделиме. Денешниот празник е голем празник, празник кој ни ја покажува љубовта, ни дава надеж, радост и достоинство. Празник поради кој семените вредности се засилуваат така како што научи верата. Во овие денови бидете со своето семејство. Домот нека ви е исполнет со смеа и топлина. Дарете љубов и посекувате убави желби. Да се почитуваме едни со други, да се помагаме и заедно да се движиме кон патот на добрината. Божич е празник кој не сплотува сите на едно место, бидете заедно и почувствувате топлината која произлегува од љубовта и почитта. Помолите се за убави желби, за спокојни денови и за светла иднина. Посакувам да имате мирен живот и срца исполните со љубов. Нека ни е честит овој голем христијански празник. Нека ни е честит Божиќ, Христос се роди.